Благодарам повелете прашање. Што очекувате од Рад Хан? Посетата на еврокомесарот Хан очекуваме дека ќе ги пренесе пораките кои што веќе се дадени од страна на Европската комисија, од страна на Советот на министрите на Европската унија, од страна на еврокомесарот Могерини, а тоа е дека во Република Македонија мора да се врати уставниот поредок. Очекуваме дека тоа ќе биде пораката пратена и до Иванов и до Груевски. Очекуваме дека ќе има силна осуда на говорите на политичко насилство и повиците на политичко насилство кои што ги промовираше Никола Груевски. Дали воопшто ќе прифаќате да го разгледате документот од ВМРО за армирување? Никола Груевски ја создаде оваа криза. Никола Груевски не може да биде дел од оваа криза. Дефакторизираниот Груевски очајно се обидува повторно да стане фактор во политиката во Македонија. Македонија му кажа збогум на Никола Груевски. Никола Груевски е минато во политиката и од него не може да очекуваме ништо што може да ја донесе добро на оваа држава. Кажете дека имате информација дека се повикани професори и наставници за утре на протест. Имате некоја информација за нешто поголемо дека се спрема утре? Она што го соопштивме на јавноста, тоа е тоа што го имаме во повеќе средни училишта низ државата дојдена е наредба, партиска наредба од ВМРО ДПМНЕ, директорите да ја прекинат наставата и да ги пуштат децата на протести. Очигледно е дека, обидувајќи се да избегне од криминалите, обидувајќи се да избегне за себе одговорност, на Никола Груевски не му е мило ништо и не мисли на ништо. Вклучително и безбедноста и животите на најмладите во нашата држава. Да злоупотребуваш малолетници за политички цели зборува само исклучиво за паниката во која што во моментов се наоѓа Никола Груевски. Што очекувате од утрешната седница? Очекуваме дека таа седница треба да зборувате за координацијата. Очекуваме дека е најбрзо можно ќе се закаже седницата на собранието на која што ќе се избере председател и да може да се движи демократскиот процес. Очекувавме дека тоа ќе биде направено уште во текот на минатата недела или за деновите на викендот. Неодговорно е Република Македонија да зависи од тоа што Илија Димовски се сунча на некоја плажа во Грција, затоа што бил на викенд и не можеме да продолжиме со работата на собранието. Дали веќе е договорено името на председател на собранието? Или барем на која плажа? Кажавме во зависност од тоа како ќе се одвива координативната средба, имајќи во предвид дека ќе постојат неколку варијанти, на јавноста благовремено ќе се сообщи. Што би овај пат странските гости не успеа да опремислат Иванов да даде мандат? Кој што во интервју за унгарски весник потврди она што ВМРО ДПМНЕ го кажува дека нови избори се решени. Ѓорги Иванов треба да биде свесен за собствената лична и правна, меѓутоа и историска одговорност која што има за судбината и еднината на Република Македонија. Во Република Македонија најпрво мораме да го вратиме назад уставниот поредок. Затоа што, знаете, ако ја задржиме сегашната пракса, зошто ни се нови избори? Тогаш на Ѓорги Иванов може ќе му текне да не го даде мандатот повторно. Се доведуваме во еден абсурд. Во Македонија имаше избори, на Македонија не и се потребни избори. Граѓаните на Република Македонија кажаа дека сакаат промени. Формирано е ново владино мнозинство во парламентарна демократија, каква што е Република Македонија. Ѓорги Иванов нема право да се противи на Уставот на Република Македонија.